Законската обврска за имунизација на децата од најрана возраст условува во Македонија да нема ширење на заразните болести. Од воведувањето на вакцината против мали сипаници во 1972 година, оваа заразна болест рече си е искоренета. Имунизацијата кај нас, значи не само кај нас, него во целиот свет, придонесе за ерадикација, значи за искоренување на многу болести. Како илустрација, например, вакцинацијата против дифтерија доведе до искоренување на оваа болест кај нас. Значи, последниот случај е забележен 1972 година. Исто, например, благодарение на вакцинацијата вариола вера или големи сипаници, значи, се искоренети. Значи во целиот свет и престаната е практично вакцинација за оваа болест. Исто така, конкретно на пример нашата земја има добиено сертификат за ерадикација на полио, на детската парализа благодарение на успешната вакцинација што се спроведува. Значи со самата вакцинација многу болести се ерадицирани или нивниот број е занемарлив што се појавува. За разлика од Македонија, каде што вакцината против морбили е задолжителна, во дел од земјите на Европската Унија вакцинацијата не се спроведува. Светската здравствена организација за минатата година објави дека над 10.000 случаи се регистрирани лани во Германија, Италија, Велика Британија, Романија. 88% од нив не биле вакцинирани против морбили. Од друга страна пак за варичелата или овчите сипаници нема вакцина. Болеста деновиве има епидемиолошки размери во делови од земјава. Во Тетово од почетокот на годинава регистрирани се 67 случаи, што е во рамките на вообичаеното за овој период од годината. Овчите сипаници или водени сипаници или варичела кај нас се појавува во спорадични случаи, вообичаено за овој период на годината, значи нема некоја зголемена фреквенција. Ова болест е карактеристично што така на неколку години се појавува во епидемиски размери, значи треба да се акумулира доволен број на случаи кои не ја прележале оваа болест. И обично тогаш, кога ќе се направи една критична маса на поголем број на луѓе што не ја прележале оваа болест, тогаш се јавува. Инаку не подлежи на задолжителна вакцинација оваа болест, си има карактеристична клиничка слика, еднаш видена, мислим, водени сипаници, секој може да ги препознае, еднаш се прележува за цел живот. Обично е таа банална болест и завршува со излекување во огромен број на случаи, да не речем 100% случаи. Имунизацијата во Република Македонија успешно се спроведува и според последните податоци за Тетовскиот регион со неа се опфатени над 95% од популацијата.